Струмичките извозници на добро препознатливата црвена пиперка стравуваат дека нема да ги задоволат потребите на пазарите надвор од земјава. Куртова капија нема. Сушата годинава го намали родот, а цената пак порасна за десетина денари. Ние имаме испорачено тоа што е договорено 50%. Или и тенденцијата на она што го има на теренот, од она што сметавме дека ќе го испорачаме, 50-60% ако исполниме, ќе бидеме задоволни. Најголем процент оди во нашите преработувачки капацитети, а од првата класа, ова што го пакуваме, пиперката оди добар дел бивши југословенските простори, добар дел, можам да кажам, солидно оди и во Европска Унија. За разлика од порано кога се зборуваше за хиперпродукција, годинава состојбата е многу поинаква, бидејќи количините се значително помали, дел поради намалените површини за производство, а дел и поради сушата. Земјоделците велат дека ги берат последните приноси, кои ги продаваат по далеку пониска цена, бидејќи веќе е опаднат и квалитетот. Род нема, нема пипер, џаба е оти им откуп. Нема, многу оѓен беше, пипер нема. Лани ако си собирал 30 тона, таа година ќе собереш 15. Наполовина. Цените се арни, ама џаба кога нема род, значи пај не вреде. Освен производството под пластеници, поради неповолните климатски услови големо намалување има и кај производството на отворено. Според проценките, наместо очекуваните 15 до 20 илјади тони, од овие површини се проценува дека годинава се набрани околу 7 до 10 илјади тони куртова капија.